Филијалите и експозитурите на банките бележат зголемено подигнување готовина од шалтерите и од автоматите за пари. Токму поради тоа од Македонската банкарска асоцијација апелираат до граѓаните од нивните сметки да не подигнуваат повеќе од потребната готовина за покривање на нивните потреби. Подигнувањето на готовината ги изложува граѓаните од зголемен ризик од повеќе аспекти, меѓу кои се и интензивни контакти со други луѓе, како и потенцијално губење или кражба на парите. Особено се апелира да се воздржуваат граѓаните од подигање готовина во дивизи, бидејќи тие доаѓаат од меѓународниот платен промет и се потенцијална зараза со вирус. Истите не се платежно средство во државата и не се неопходни за секојдневните потреби. Македонските банки уверуваат дека парите на граѓаните на нивните сметки се безбедни и се на располагање во секое време, бидејќи сите банки и штедилници ќе продолжат непречено да работат. При тоа се апелира што повеќе да се плаќа со платежни картички, да се користи електронското банкарство, а ако има потреба од готовина, парите да се вадат од банкомати со цел што помалку да се користат банкарските шалтери. При тоа, банките активно соработуваат со Народната банка за изготвување решение со кое ќе се придонесе за олеснување на финансискиот товар на населението. Тие имаат голем интерес да го задржат квалитетот на одобрените кредити без да се загрози стабилноста. Инаку, банките се во интензивна комуникација со владата за да се изнајде начин за безбедна исплата на пензиите за сите пензионери кои ќе сакаат да ја подигнат пензијата во готовина. За постигнатото решение ќе има дополнително известување од сите банки, со цел да се избегнат вообичаени гужви од пензионерите пред банкарските шалтери на почетокот од наредниот месец.